пред вакциналниот пункт во Аеден арената Борис Трајковски е Дејан Трајковски. Дејан, повели со информациите како тече имунизацијата. Така, Вилјана, според она што го гледаме, се поголем интересот за имунизација и како што велат и здравствените власти, министерот Филипче кажа дека сите кои што се пријавиле до 30 април добиле термин за кога да се појават на вакцинирање, но сепак дел од граѓаните кои што се пријавиле до предвидениот период, пораки со термин не добиле. Инаку тука во Аеден арената Борис Трајковски, имунизацијата и понатака масовната се одвива. Разговаравме со дел од граѓаните, па предлагам тука да слушнеме што тие порача и какво е нивното искуство од вакцинирањето. И значи ли тоа што примите вакцини, што ви значи? Па, валјда ќе биде побезбедно. Сигурност за евентуално заразување. Ќе бидете сега по-слободен, по-малку уплашен? Па не, и до сега не бев уплашен, ама што е сигурно, сигурно. Која вакцина примите? Pfizer. Како се чувствувате? Одлично. Што ви значи што примите вакцина? Па заштита, да не се разбава. Повторно. Имам прилежено. Чекавте ли многу да влезете? Не чекавме многу. Не. Ние самите народот си правиме проблеми. Да. Комплетна вакцинација? Не, првата доза сам. Што примите ли? Од кинеската пример. Како се чувствувате? Супер. Нешто поразлично? Имавте некакви симптоми? Не, не, не. Немаш ништо. Вас кога велика? Сега ревакцинација на 2 јуни. Да. А предходно многу ми значи. Да бидеме послободни. Ова е втора се. Добро е, фала на Бога, златан Господ нека чува сите. Сега поминаме убаво, сега на така со Господ напред. Која е примивка? Pfizer. Како се чувствувате? Се е во ред. Што ви значи еве што го почнавте процесот на имунизирање? Што ми значи? Што јас го започнав процесот? И јас си верувам на науката. Науката зборува дека треба што повеќе да се вакцинираме, дека едино така ќе го спречиме ширењето на вирусов или евентуално да го сосема победиме. Така, покрај тоа што тече и тука ревакцинацијата, таа се одвива и во помалите вакцинални пунктови во поликлиниките. Инаку, поголемиот дел од политичарите веќе се имунизира, а тоа денеска го стори министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски во Куманово, во спортската сала Перонаков. Да слушнеме што тој порача по вакцинирањето. Само вакцинацијата и имунизацијата на населението може да помогне да ја победиме оваа болест COVID-19, и затоа е многу важно сите граѓани од Куманово, од нашата земја, што е можно во поголем број да се пријават за вакцинирање. Без разлика со која вакцина, подобро е да бидете вакцинирани, се со цел да се спречат тешки форми на COVID-19 и на крајот фатални последици. Сите вакцини се проверени, се безбедни. Добро е што во последно време генерално имаме многу голем број на граѓани кои што сакат да се вакцинираат, и уште еднаш ќе апелирам до сите нив да се пријават. Така, досега во земјава според сајтот vakcinacija.mk вакцинирани се над 165.000 граѓани, а интерес за имунизирање пројавиле преку 350.000 лица. Пораки со термин за вакцинирање добија и оние, па малку ете помладите што се над 40 години. Но сепак приоритет ќе останат по возрастните лица над 70 години како најкритична група. Епидемиолошката состојба полека се стабилизира во земјава, се помале број на новозаразени. Здравствените власти очекуваат овој тренд на опаѓање да продолжи понатаму, но велат дека се уште е рано за драстични олабавување на рестриктивните мерки. Тоа се сите детали во моментов од тука, секако со повеќе детали ќе јавиме во следните информативни изданија.